Aktuelna телевизија ме нада, ова се темите. Сончево време и викендов, благ пат на температурите и попладневни врнежи од средината на следната недела. Високите температури во септември опасни за здравијето. Вирозите во подем. Султанот се враќа со трет дел во Универзална. Тетовското драмско студио од Скопје ја започнува новата сезона.